Претесно беше платото пред новиот спортски центар Јане Сандански во општина Аеродром да ги собере сите љубители на спортот, дојдени да го обележат овој голем ден за македонскиот спорт. Премиерот Груевски и собственикот на ракометниот и фудбалскиот клуб Вардар, Самсоненко, кој е инвеститор на овој грандиозен спортски храм, свечено го отворија спортскиот центар Јане Сандански и хотел Русија. Таквата атмосфера дека во Македонија се прави нешто позитивно, како во спортот, така и во другите области, се чувствува и надвор од нашите граници. Таквата атмосфера привлекува и странски инвеститори, љубители на спортот кои сакаат да вложат во нешто што има иднина, нешто што се очекува да расте, да се развива, да напредува. Таков пример е господинот Самсоненко, кој веќе важи за голем пријател на македонскиот спорт и по чија иницијатива се изгради и овој прекрасен спортски центар Јане Сандански. Господине Самсоненко, ви честитам. Браво за тоа што го направивте. Браво, браво, браво. Овој хотел и комплекс, мислам, ќе биде на добра патика и покаже примерот и за други инвестори, и странски, и македонски, да колку важни за сите луѓе социјални објекти и социјални работи. Инвестицијата е вредна 15 милиони евра, а ќе овозможи и 50 нови вработувања. Спортската арена располага со 6500 места, а дополнителната сала има место за уште 1000 посетители. Со изградбата на новиот спортски комплекс, нашите спортисти добија достојни услови за тренинзи и надпревари, а општина Аеродром и Скопје, еден, со нескромност можам да кажам, најубав и најрепрезентативен спортски објект, во кои ќе се организираат современи домашни и меѓународни надпревари. Значењето за спортот е огромно. Двата спортски клуба, ракометниот, машкиот и женскиот Вардар и актуелниот кошаркарски шампион МЗТ, добија свој дом изграден по сите најсовремени светски, естетски и безбедностни стандарди. Покрај за спортот, хотелот Русија, кој е во склопот на спортскиот комплекс, располага со 61 соба со 94 легла, со што ќе придонесе за поквалитетна туристичка понуда на главниот град.